Недостигот од сообраќајна на сигнализација и информативни табли во Кочани се чувствува подолг период, и тоа на возачите и на другите учесници во сообраќајот им создава потешкотии. Иако може би не толку за локалното население, тогаш за оние кои доаѓаат од страна е се позабележлив. Иако ваквата состојба е актуелна и на дел од локалните патни правци, сепак многу поизразена е во самото градско подрачје. Овде патоказите и таблите со информативна содржина за одредени важни објекти и локалитети се во исклучително мал број, а и оние што се поставени пред неколку децении недоволно ја вршат функцијата. Пример за тоа е патоказот за свртување вдесно пред двојниот мост на улицата Григор Апостолов Гочо. На единствениот сообраќаен знак е испишан називот Берово, и тоа само со кирилично писмо, што за странски возачи кои недоволно ја познаваат кирилицата представува проблем. Дополнително, што недостасува и информација дека во истиот правец се и Виница, Делчево и граничниот премин кон Бугарија. Освен тоа, на истото место нема никаков патоказ дека ако се движите право, ќе стигнете во центарот на градот, а уште понатаму и до браната градче. Слична е состојбата и со кружниот тек кај полициската станица, каде за возачите кои доаѓаат од правец на автобуската станица, нема патоказ дека право е градче, а лево е Пониква, например. Патоказ кон Кочанската брана нема ниту во центарот на градот, ниту кај градскиот плоштад, што возачите кои не се од Кочани често ги доведува во дилема во кој правец да продолжат. Единствениот патоказ во Стришани, кој означува излез кон Скопје или правец кон Пониква, е поставен нестандардно високо, со што е тешко воочлив. Дополнително, што пак за оние што се враќаат од планинскиот центар, кај Стришанска чешма нема никаква информација дали да продолжат десно или лево за излез од градот. Таблата што е поставена на влезот во Кочани од правец на Штип е доволно информативна за спортско-рекреативниот центар Пониква, но забот на времето го оштетил надписот. Слични примери веројатно има уште неколку, поради што необходно е да се реагира што побрзо. Особено што поширокото промовирање на туристичките потенцијали и локалитети во Кочани е една од долгорочните определби.